Почитувани, успешното справување со коронавирусот, што е резултат на вложувањата владата на СДСМ во здравствениот систем, во целост ги оправда нашите политики кон здравството, како еден од основните обшествени столбови. Го подобруваме јавното здравство, услугите за пациентите и работните услови за здравствените работници. Ги зајакнуваме професионалните капацитети на лекарите и медицинските сестри. На здравствените работници им возможуваме услови, својата иднина кариера да ја гледаат во нашето јавно здравство. За својот несебичен и професионален ангажман, хероите од првите борбени редови во битката со COVID-19 ќе добијат награда од 20% од основната плата за 2 месеци. Наградени ќе бидат сите работници вклучени во работа со пациентите заболени од коронавирусот. Докторите, медицинските сестри, болничарите, транспортерите, возачите во службата за итна медицинска помош, работените во сите јавно здравствени институции, болниците и во институциите каде се правеа испитувањата. Никој нема да биде заборавен. Владата на СДСМ инвестираше во човечкиот капитал во здравството. За период од 2 години дадени се повеќе од 5000 согласности за вработување во јавно здравствените установи и повеќе од 1000 согласности за специализации и субспециализации. Од септември 2018 до февруари 2020 година 4 пати е зголемена платата во здравството. Основната плата на лекарите специјалисти е зголемена за 40%, на медицинските сестри до 23%, на општите лекари за 25%, а на останатите здравствени соработници за 15%. Исто така, за 15% е зголемен капитационниот бод на матичните лекари од обшта пракса, гинекологија и стоматологија, а за прв пат владата на СДСМ ги плати приватните специализанти за својот труд во висина од просечна плата на обшт лекар. Ги надминавме медицинските проблеми со лековите и ги направивме достапни за сите граѓани и во секое време. Укинати се квотите за лекови на рецепт во аптеките ширум државата и денеска граѓаните повеќе не се грижат дека ќе останат без терапија. Инвестиравме во реконструкција и обнова на одделенијата, операционните сали, амбулантите, во нова современа медицинска опрема и возила за здравствените установи. Почитувани, власта на ВМРО-ДПМН цели 12 години го деградираше здравствениот систем и ги понижуваше здравствените работници. Криминалните политики на бегалицот Груевски ги избркаа нашите доктори надвор од собствената држава. Денес, Мицковски ВМРО-ДПМН се продолжуваше на истите тие расипнички политики. Свесни за поразот, бегаат од изборите кои сами ги бараат, иако се исполните услови за нивно одржување. Сакаат нови кризи и нефункционални институции. Нема да им дозволиме. Избори ќе има во првиот можен рок и според сите безбедностни протоколи за заштита на здравјето на граѓаните. Продолжуваме со изградбата на нова економија, подобар здравствен систем, зголемена купувна моќ на граѓаните и институции кои ќе се справат со новиот есенски бран на коронавирусот. Благодарам.